Што се случува за затворените врати од средбата на Мешовитото Македонско-Бугарска комисија за ревизија на историјата? Првиот човек од македонска страна, Драги Ѓоргиев, за Алфа вели дека на средбите ќе се разговара за евентуално чествување на заеднички историски настани и личности, но не конкретизира за кој станува збор. Предлози од оваа тема за сега нема ни од бугарска, ни од македонска страна. Нема предлози ниту од нивна страна, ниту од наша. Првин ќе за таа точка првин ќе ги утврдиме, ќе се потрудиме да ги утврдиме принципите според кои биле одредени настани или личности предложени за заедничко одбележување, а потоа и евентуално предлози за настани или личности, а околу тие предлози сметам дека ќе тргнеме хронолошки, така би започнале некаде може би од средниот век. Заедничкото чествување на празници изгледа и не е проблем за македонската влада, судејќи по изјавата на министра за надворешни работи Никола Димитров, кој вели дека нема ништо спорно во тој линденското востание да биде заеднички празник. Првиот човек на Бугарската комисија, Ангел Димитров, пред некој комисија се истакна дека македонските учебници се неверојатно погрешни од нивна гледна точка. Нашите експерти пак за ваквите ставови изнесени од бугарските колеги, вела дека секоја земја си има свои историски наративи, па токму тоа и била целта на оваа комисија, да разговараат и да најдат решение за овие спорни точки кои ги имаат Македонија и Бугарија. Договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија се потпиша на 1 август минатата година и во членот 8 од договорот се бара заемна согласност за заеднички чествувања на заеднички историски настани и личности, насочени кон зајакнување на добрососедските односи во духот на европските вредности.